Почитувани граѓани, во пресрет на референдумот станува јасно дека најголемиот број од граѓаните се веќе цврсто определени за евроатлантската иднина на Република Македонија и тој број сѐ повеќе расте. Овој референдум треба да не обедини сите, без разлика на етничка, верска, па и партиска припадност. Овој референдум е нашиот влез во светот на прогресот и демократијата, за влез во европската цивилизација. Со лидерство, храброст, мудрост и визија покажавме и докажавме како може и како треба да се решаваат постоечките проблеми на европски и модерен начин. Договарањето е репер на цивилизираност, на зрелост и на грижа за благосостојбата и добробитта на граѓаните, подобри перспективи и просперитет. Со договорот со Грција го кренавме каменот кој 25 години ја влечеше Македонија назад. Договорот со Грција претставува државна ратификација на нашата самобитност, на нашата суштественост, државност и нашиот идентитет. Договорот со Грција е влог во нашата иднина и иднината на нашите деца. Градиме добрососедски односи, солидарност, пријателство и доверба. Со договорот го расчистуваме патот на Македонија за влез во НАТО и за почеток на преговори со Европската Унија, што е и нашата стратешка цел. Договорот го гарантира правото на Македонците да се определуваат како Македонци. Околу тоа нема никакви дилеми и можни оспорувања. Според членот 7 од договорот, македонскиот идентитет ги отсликува нашата територија, јазик, народ, со сите атрибути, со своја историја, култура и наследство. Според членот 1 од договорот, македонскиот јазик е потврден како официјален јазик на нашата земја. Химната, грбот и знамето остануваат и тука ништо не се менува. Со договорот, македонскиот јазик станува официјален во најмоќниот сојуз на светот, НАТО, и во најголемата унија, Европската Унија. И конечно се затвара едно важно поглавје за Македонија и нејзините граѓани. И тоа поглавје го гарантира европскиот прогрес на татковината, сигурноста, безбедноста, стабилноста, поубава иднина за сегашните и генерациите кои доаѓаат. Друга алтернатива, почитувани мои граѓани, немаме. И затоа на 30 септември ќе излеземе и ќе кажеме да за Европска Македонија.